локација пред повеќе од десетина години се случи спектакуларното филмско апсење на Љубе Вошковски. Апсењето беше снимено, а потоа емитувано и низ медиумите. Токму и оваа снимка беше основот да се поднесе предметот тортура против Мијалков и припадници на Алфите за тортура врз Љубе Вошковски при неговото апсење. Љубе Вошковски самиот при неговото сведочење во судот изјави дека при апсењето му викале легнувај на земја. Го газеле, му ја свртеле главата на страна и му прислониле пиштол на образот. Тој сето тоа го раскажа пред судијата, но сепак и основниот суд, но и апелациониот суд пресудија дека обвинителството не успеало да докаже дека Мијалков и Алфите вршеле тортура при апсењето на Љубе Вошковски. Еве што тој вели за ваквата пресуда. Тоа за мене беше очекувано, бидејќи влијанието, за жал, на господинот Мијалков во дел на правосудниот систем во државата е се уште присутен. Но кога за конкретниот случај, првостепениот суд бараше да обвинителството докаже степенот на учеството на секој поединец, што е абсурд по една постапка, кога бев малтретиран од неколку припадници на Алфите, да се одреди кој колку учествувал во тоа малтретирање, вака посвиковит. Се работи за една класична хипокризија и еден правен абсурд, каде што второстепениот, апелациониот суд, нема никакво дефакто влијание, бидејќи на жалбата од обвинителството, од основното обвинителство, која беше поднесена на првостепената пресуда, апелација не можеше поинаку да се изјасни, но да ја потврди осудителната пресуда, затоа што, да се вратиме на парадоксот и на хипокризијата, се случува да по високото обвинителство, бидејќи обвинителството е хиерархиски субординар и по субординација поставено, да бара да се повлече жалбата на пониското обвинителство. Така, абсурдна ситуација се случи. До сега случај може би и невиден во Република Македонија. Значи, и сега, кога сме кај парадоксите и кај хипокризијата, ова е реалитет, затоа што и обвинителството, значи повисокото обвинителство, вишото обвинителство и првостепениот суд се против Љубе Вошковски. Како ќе го коментирате фактот што еве во основната пресуда и сега нели апелација потврдува, основата зошто е ослободителна пресудата е затоа што не било докажано дека имало физичко малтретирање од тој степен, односно тортура врз вас, а сите ги гледавме снимките, а вие, за жал, нели директно чувствувавте. Како се чувствувате кога ќе прочитате таа реченица дека нема докажана тортура врз вас? Да, тоа е оставам јавноста да суди, оние кои слушаа и го гледаа малтретирањето. Ова е уште еден пример дека во Република Македонија, односно дека кај нас е се можно. Па можно е и она што на очиглед на јавноста се гледа дека ме малтретираат, ми ставаат пиштол на образот и така натаму, дека тоа не е тортура и дека тоа не е насилство. Тоа е на некој начин мотивираност да полицијата во иднина постапува на ист начин, а не биде никој казнет за таквите злодела. Морам и сега за крајеве да ве прашам. Пред само некое време вие имавте пресуда во ваша корист во истиот овој македонски суд, а сега еве недела две после тоа е една пресуда која што малте оди контра вас, односно контра вашиот случај. Како ќе го оцените тогаш македонското судство во еве ваква една специфична ситуација? Од една страна вие излеговте како победник после 10 години барање правда, од друга страна овде пресудуваат дека тоа што ви се случило и не било така страшно. Па, тоа е каде е влијанието на веќе заборавениот и пропаднат режим
na gospodin od Grujevski, koji očigledno sve ušte ima instalaciji preko njegovi od bratučetvo makedonsko to sudstvo. No ja sveruvam deka bo Makedonija ne je slikata toliko crna i toliko negativna. Mislim deka ima sudi koji se moralni, ima sudi koji rabotat soglasno zakonite i dokazite pred se, zato što postavkata je bitan dokazat. Ovde dokazite vo slučaj od vo moj slučaj kampanja bea toliko snažni, toliko argumentirani da na vistina ne možeše da se donese poinakva osloboditeljna presuda. Plus to ta presuda beše potkrepena i od sudot v Strasbourg, tako da tuka situacijata beše čista. I ovde jas nemam ništo protiv sudot, protiv nezavisnoto sudstvo. Jas ne kažuvam ni tu jedna rečenica protiv apelacija v ovoj slučaj, v slučaju tortura. No velam deka paradoksot je što obiniteljstvoto, po visokoto obiniteljstvo, ja odbiva žalbata na svojeto ponisko obiniteljstvo i apelacija. Nema drug izbor, bideći bo postavkata vi je znajete deka obiniteljstvoto upravuva so postavkata. Bo onoj moment koga obiniteljstvoto je spremno da go povleče obvinjenijeto, sudo donesuva osloboditeljna presuda ili odbijateljna presuda. Tako da i v ovoj slučaj ne gledam problem vo apelacioni od sud, gledam problem vo obiniteljstvoto. Во нивната хипокризија, внатре во обвинителството, во тоа нивно лицемерие. И кај конкретните обвинители, сепак се тоа конкретни личности, не можеме да генерализираме дека сите обвинители или дека сите суди, да ги ставиме под знак на равенство, односно знак на еднакво. За абсурдот да биде поголем во целата оваа ситуација, Љубе Бошковски после десетине и кусур години доби на суд за псењето, доби за се оно што ме сузджуваше, од друга страна пак предметот тортура падна, односно слободени се од Вина Мијалков и припадниците на Алфите. Македонското судство со двојни аршини. Во едниот случај Љубе Бошковски невин, во другиот случај немало тортура. Тоа останува да биде во анализа на судството и да се истражува кој грешал, едните или другите.